Државно вработување, образование на бугарски јазик, медиуми на бугарски јазик. Ова се само дел од привилегиите кои ќе ги добијат бугарите со евентуално внесување во Уставот на Македонија. Во членот 12 од Законот за правата на заедниците, кои се помалку од 20%, јасно е пропишано кои се правата кои ќе ги добијат бугарите во државава, а меѓу нив е и загарантирана процентуалната застапеност во државната администрација. За припадниците на заедниците, при вработувањето во органите на државната власт и другите јавни институции на сите нивоа се применува началото на соодветна и правечна застапеност, согласно со закон. Бугарите, чија држава не признава дека постои македонски јазик, односно велат дека бил диалект на бугарскиот, со влезот во уставот би имале право на школување на бугарски јазик. Припадниците на заедниците имаат право на образование на својот јазик и писмо во сите степени, согласно со закон. А ќе добијат и право на медиуми, а и според она што е законски пропишано, ќе имаат право и на програма на националниот сервис. Ако ја видиме бугарската реторика, ќе можеме да заклучиме дека на медиум кој се плаќа со парите на македонските граѓани, ќе се шири бугарска антимакедонска пропаганда. Припадниците на заедниците имаат право на примање и пренесување на информации на својот јазик и писмо преку електронски и печатени медиуми, согласно со закон. Бугарската заедница, која веќе стана актуелна во Македонија со формирањето на здруженија со спорни историски имиња како цар Борис III и Ванчо Михајлов, кои подоцна беа избришани од централниот регистар, сега и со закон ќе имаат загарантирано право да се формираат здруженија. Припадниците на заедниците имаат право да основаат културни, уметнички, образовни институции, како и научни и други здруженија и фондации заради изразување, негување и развивање на нивниот идентитет, согласно со закон. Свесни какви права им следуваат со евентуален влез во уставот, Сдруженијето Алијанса на македонските бугари по долг период преку својот сајт ви нуди да аплицирате за работно место, па дури и прашуваат дали може би се гледате како министер, пратеник, советник во општина, судија, обвинител или пак може би градоначалник.